Во соборниот храм Свети Никола денеска се одржа панихида во чест на осумтемина загинати припадници на безбедносните сили во настаните од Диво населје, во организација на неколкумина иницијатори за одбележување на годишнината. „Куманово памети што се случуваше, крвта нивна е наша заклетва“, порача Предраг Петрушевски Бинго, еден од иницијаторите за организирање панихида во соборниот храм. Овие 10 години Куманово памети. Памети што се случуваше тоа утро. Дадоа силите на МВР осум жртви. Крв падна за Македонија. Со овие наши помени, сеќавања нема да заборавиме на нивната жртва, бидејќи крвта нивна е наша заклетва. Вечна слава нека им е. Осумтемина припадници на полициските сили загинати во акцијата во Тоде Мендол посмртно се одликувани со медали за храброст. Други 37 припадници на безбедносните сили беа повредени. На 9 мај 2015 година во Кумановско Диво населје започна вооружен судир меѓу специјалните полициски единици и добро организирана и вооружена група. Според официјалните извештаи, загинале и десетици членови на вооружената група, а дел од нив беа приведени и осудени на високи затворски казни.